Што мислите за заедничкото одбележување на празникот Илинден на Македонија и Бугарија и за потпишувањето на договорот? Као прво, да ви се представам кој сум и како сум. Ја не сум овде, сум македонец, али живеам 47 години надвор, у Шведска. Секоја година доаѓам овде и сите слики се истите, без разлика, ништо нема променето. Што да кажам друго, тоа е една убава идеја да се нешто направи за да се напред, да не се влече кола да се назад. Еден германски писател и научник има кажано, вие на Балканот имате шофер шајмната, вие позади, не вие напред. Значи све каже човекот што фунгира овде, што не фунгира. Така да едино доаѓам на лето овде, убаво, топло, стан еден имам, со време и тој стан ќе го продам и тамо фамилијата ми е. Не е лошо овде се живе, ама ако си има пари. Иначе ова Илинденов е кој Илинден, убава, се слави она што се пред тоа македонскиот народ се избори за република, 10 дена у Крушево, тоа е многу убава работа и да се и понатака почитуе. Сега колку и како ќе биде понатака, времето што ќе докаже, тоа е све знак прашалник. Македонија не треба да биде затворена никој пат, мора да се отвори, да има диалог, да се збори, да седна на маса што е твое, што е мое. Нема мое, твое, да работиме заеднички. Тоа е убавата работа и да се иде напред. И да се контролираат, како прво да не зборам превише, тие што прават лева, модерните ганстери. Тие се најопасни, они знаат да погазат све и они не ги интересира ни за народот, ни за обществото, ни за Македонија, не ги интересира само капитал. Е тука мораме да се стегне кајшо за да биде добро. Иначе у Македонијата е многу добро. Убаво е, сонце е топло, народот е љубивитен. Премда сум ја македонец, знам како е, така да убава е Македонијата, само треба да се поштуи и да се респектира и акцептира, и комшиите треба да акцептира дека ми сме македонци и македонците треба да живеат, не треба да се делат едни со други. Албанци се албанци и они треба да живеат со нас заедно, они се како не браќели, како ќе ги нарече човек, углавно и они се тука. Ми не смееме да се делиме, они се вакви, овие се вакви, не чини тоа, тоа е лоша работа.